Управниот одбор за доделување на највисокото признание на општина Битола 4 ноември го објави конкурсот кој ќе трае до 1 октомври 2016 година. Наградата се доделува на физички и правни лица како знак на општествено признание за значајни остварувања во стопанството, науката, уметноста, културата, воспитанието и образованието, здравствената и социјалната заштита, спортот, техничката култура, заштитата и унапредувањето на животната средина и природата, како и други сегменти од животот, трудот и творештвото што представуваат посебен придонес за развојот на општината. Според постановената традиција, наградата се доделува во две категории: за едногодишни достигнувања во периодот од 1 август 2015 до 31 јули 2016 година и за животно дело кое е заокружена, континуирана творечка целина. Предлозите се доставуваат до Управниот одбор за доделување на наградата 4 ноември во општина Битола. Инаку изминатите години, односно во 2002 година, оваа награда му беше доделена на ликовниот уметник Тоде Ивановски, во 2003 година на ликовниот педагог Коста Хаджи Антоновски, во 2004 година наградата за животно дело отиде во рацете на актерката Јоана Поповска, во 2005 година кај писателот Владимир Костов, во 2006 општина Битола со највисокото признание го одликуваше актерот Петар Стојковски Бабец, во 2007 историчарот Ѓорги Цолев, во 2008 диригентот Љубо Трифуновски, а во 2009 година лекарот Јане Димулковски. Во 2010 година пак наградата за животно дело му беше доделена на лекарот Димитар Котевски, во 2011 на игуменот на Бигорскиот манастир, архимандрит Партени Фидановски. Во 2012 година наградата отиде во рацете на режисерот Љубише Ѓоргиевски, во 2013 кај историчарот Александар Стериовски. Во 2014 година со оваа награда се здоби писателката Вера Стојчевска Антик, а минатата година општина Битола највисокото признание наградата 4 ноември му го додели на музичкиот педагог Ѓорги Здравев заради неговиот исклучителен труд и плодна работа.